Продолжуваме веднаш понатаму. Следува борбата за првото место во конкуренција на основци до 35 килограми. Вкупно во оваа конкуренција учество на државното првенство во Штип зедоа деветмина учесници, меѓу нив најдобри овие двајца кои што веќе ги гледате. Во црвено Авдија Шари од Основното училиште Наим Фрашери од Студеничани, а во сина комбинација Омер Феруки од Основното училиште Лирија од Скопје. Тргна борбата, како што кажав, девет учесници, значи малку посериозна овде конкуренција, иако, како што претходно кажав, можеби се работи за помлади и полесни борачи, сепак понудија интересни борби во рундите претходно, а впрочем, најквалитетното можете и досега да забележите, она кое што се издвоило, навистина заслужува да биде тука. За малку ќе стигнеше до првите поени натпреварувачот во сино Омер Феруки, не успеа до крај да го истурка својот ривал од кругот, но како тој да ја има иницијативата засега, погледнува за момент на записничката маса да види кој е резултатот, сѐ уште ниту една акција негова не вродила со плод. Не само што е симпатично, туку доста и сериозно изгледаат овие млади борци, да се надеваме дека навистина ќе продолжат да тренираат и да се развиваат како и досега и дека ќе можеме да се пофалиме со квалитетни борачи кои што ќе продолжат на некој начин да го промовираат овој спорт кој што е доста популарен во наши рамки. Одлична сега акција, за малку ќе успееше да го задржи наплеки ривалот Омер Феруки. Сепак истекло времето очигледно, првите 2 минути. Таа акција ќе му вреди само поени, не му ја донесе и победата на Омер Феруки. Продолжува натпреварот, сега тој се наоѓа во мал проблем, да видиме дали ќе успее да се извлече. Не е ретко таа ситуација од незавидна ситуација да се дојде до победа. Да видиме за кого се поените во оваа ситуација, дали за двајцата. А сепак по иницијалното водство сега од 3-0, сега има по еден бод за двајцата, така што 4-1 е резултатот во моментов. Доста изедначено, иако се чини дека има иницијатива Омер Феруки. И сега да видиме, ќе почека судијата, не е свртен кон грбот, иако поени секако ќе заслужи за ова. Да видиме во продолжение на акцијата. Еве му ги доделува тие два поена на Омер Феруки судијата. Но нема некаков епилог кој што би бил завршница на мечот. Излезе надвор од теренот борбата, затоа нови два поена само за Омер Феруки, води веќе со 8 спрема 1. Иако некаде во завршницата на втората и решавачка рунда, доста енергично и двајцата борци, можеби затоа што, како што кажав, се помлади, меѓутоа имаа доста борби претходно во рундите. А еве сега, одлична ситуација, дали ќе успее да се извлече Авди Јашари? Да. Но Омер Феруки е упорен, сака да го добие мечот со туш, а не на поени, да видиме дали ќе му успее. И одлучува судијата да го прекине мачењето на поени или со туш, сеедно. Водеше веќе со 8 спрема 1, така што или два поена или да му го сметаме туш. Сеедно, прво место е Омер Феруки од Основното училиште Лирија од Скопје, честитки за него. Еве, ова е спортскиот дух. Го крена и му честиташе на својот ривал Авди Јашари од Наим Фрашери од Студеничани.